Тетовци ќе имаа шанса на 26 декември, у 19 часот во Центарот за култура Илјантески Смок у Тетово да виде една невообичаена представа, можем да кажем, односно кабаре шоу и тетовските глумци пеат предновогодишно, нешто што најверојатно и понатаму и ќе прерасне во традиција, се разбира. Сакаме да му покажеме на градот дека Тетово има уметници кои знаат да го направат тоа. И овој пат, чисто за онака предновогодишно расположение, и тетовските актери ќе се соберат на едно место и ќе му дадат на градот нешто што мислам дека му недостига у секој случај. Значи, сите тетовски актери докажани во театарот наназад неколку години со голем број на улоги и слично, овој пат ќе бидат во улога на забавувачи, односно на шоумени. Се надевам дека добро ќе го направиме тоа, односно се надевам дека добро ќе испееме пред се. А шоуто секако ќе биде прекрасно, односно топ. Морам да кажем дека стварно смо изненадени колкав е голем интересот за овој, така да кажем, музичко-сценски спектакл, едноставно наречен и тетовските глумци поа. Карта остана уште многу малку да се купа, еве еден повик до сите тетовчани кои сакаат да бидат дел од ова шоу на тетовските актери, да побрза и дека си купа карте у Центарот за култура, ако сѐ уште има. А сега дојдов од таму, 30 или 40 карти останале и тоа на балкон, галерија. Тестиравме дека и од галерија се гледа супер, значи, ете, нека не се двоума нашиве тетовчани, нека си купа карти и на галерија. Убаво ќе се гледа и убаво ќе се слуша. Првенствено затоа што навистина ќе имаме одлично озвучување, ќе има една одлична група која ќе не придружува, тоа е Браво Бенд, и она што е најважно, сите овие проби што ги правевме у Центарот за култура Илјо Антевски Смок, една таква една позитивна енергија меѓу сите глумци што се дел од оваа манифестација, се надевам дека таа позитивна енергија ќе ја пренесеме и на публиката и дека навистина ќе биде едно предновогодишно уживање за сите тетовчани. Со Сашата разговаравме пред оваа прес, да кажем, да не носат деца луѓето, пошто во оваа стендап комедија има некои работи што и не треба да ги слушна. Затоа што, верујте, ова плус 18, а не помага ниту родител, ниту старател да има со нив. Затоа ја ве покануваме, еве, на едно уживање, на добро зезање и така да ова да прерасне у некоја традиција, па секоја година ние да го правиме. И да покажеме дека глумците стварно навистина знаат да поа. Па, жанровски се застапени, да речем, сите правци у музиката, од опера до народни песни, до стари тетовски народни песни. Интересен спој од музички жанрови. Има странски, има македонски, има песни за сечи вкус, така да се надевам дека публиката ќе биде задоволна од изборот на музиката и песните. А исто така сакам да кажем дека специјално за оваа прилика, за и тетовските глумци поа, оние постари наши колеги тетовски глумци спремија некој сплет на многу убави тетовски песни, што се малце и подзаборавени. Па еве, да не откриваме многу, на 26 ќе има прилика нашиве гледачи, наши граѓани, наша публика да видат нешто поразлично од нас и да не видат у некое друго, се надевам, убаво светло.